Еве да кажам што е мастер планот на СДСМ, ова е ексклузивно. Не е кажано до сега. Не, јас прашувам дали баравте измена на кривичниот законик. Е, па да, поврзано е со ова. Да, не, дали баравте, прво потврди ми. Значи, што е планот на СДСМ? По неуспехот на референдумот, планираат преку своите инсталации во судство и обвинителство да почнат судски процес против политичката партија ВМРО-ДПМНЕ, со кој што треба да резултира со затварање на политичката партија. Го чувме од Груевски, Александар, не треба да ни објасниш. Со затварање на политичката партија ВМРО-ДПМНЕ и забрана за дејствување на партијата од 2 години нагоре. Тоа е крајната цел на СДСМ и што мислат тие? Тие мислат Александар Николовски ги навредува ВМРО-ДПМНЕ заради тоа што го поистоветува Никола Груевски со ВМРО-ДПМНЕ. Значи, Никола Груевски сега се наоѓа во тежок процес, кој што јавноста има мислење. Меѓутоа, сега вие сакате сите да ги направите криминалци. Вие не можете да го затворите македонскиот народ. ВМРО-ДПМНЕ не е Никола Груевски, ама тоа јас чекам вие да го кажете. 2 милиони Македонци не можете да затворите. И тие Македонци ќе ви кажат вас на 30 што мислат за вас.